Не, јас ќе одговорам затоа што он е казнет, не може да одговори. Затоа што е казнет. Невкусниот хумор на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски предизвика различни толкувања во јавноста по изјавата дека неговиот заменик Назим Буши не може да зборува бидејќи е казнет поради неносење маска. За да разјасни дека немал никаква лоша намера, Спасовски стапил во контакт со вице-премиерот Артан Груби. Аве дука е њохур хуморен е ти, е цили нука шум испикатор. Мо сам тани чу хумора, чаја е лјуд. Па, ја таш нука шум испикатор. Еве, ус шаруа чуша дит на телефоната ме джит не, сепсо унгрит на годжа нивел кја чештје. Пр арсуја те рапортимеве нга ун. Пр арсуја те рапортимеве... Ма фан скини ченик ночер јуве? Абсолютишт ја. А министерот Спасовски синоќа во емисија разјасни дека нема лоша намера и дека медиумите му дале сосема поинаков правец на настанот. Да, ние бевме на пресконференцијата, тука не станува збор за било каква забрана за говорење. Мислам дека контекстот што беше даден на одредени медиуми не е вистинскиот контекст. Случајно или не, не помина ниту еден ден од овој настан, Спасовски и Буши заедно во кабинетот на првиот вице-премиер Артан Груби. Официјално беше објавено дека разговарале за распределба на административците вработени во рамките на програмата К5. Но, меѓу другото, се пишуваше и дека министерот и заменик министерот изразиле подготвеност за соработка и заеднички успех, што се чини дека е изговор за настанот од претходниот ден. Затоа што е казнет, сега носи маска.